Почитувани граѓани, како прв човек на градов, чувствувам потреба и обврска да се обратам кон вас, граѓаните на Општина Прилеп, по однос на дезинформациите кои вчера и денеска кружат на социјалните мрежи за наводно мој контакт со некои од работените во ПЗО Ортомедика во Прилеп. Во последните 15-тина дена воопшто се не сретнато со никој од овие работени во оваа здравствена организација. Со најголема индигнација ги отфрлам ваквите дезинформации кои што воопшто кружат вчера и денес. Веднаш после потврдувањето на случајот, согласно препораките за надлежните служби, амбулантата е затворена, а останатите членови на медицинскиот персонал се наоѓа во самоизолација. Јас како доктор, а пред се како совесен и одговорен граѓанин, сум целосно свесен за опасноста по јавното здравје и здравјето на граѓаните на Општина Прилеп од непочитувањето на мерките и препораките за справување со коронавирусот, а во таа насока, како градоначалник, дури и иницирам и донесувам локални мерки за превенција од COVID-19. Во услови кога борбата со коронавирусот е наш врвен приоритет, тенденциозното ширење на дезинформациите и лажните вести е чин на највисока неодговорност и е во правец на создавање на паника и страф кај граѓаните. Во врска со ситуацијата со коронавирусот во нашата општина, апелирам граѓаните да се информираат исклучиво од представниците на официјалните институции. Да не ги стигматизираме заразените со коронавирусот, како и сите оние кои се наоѓаат во самоизолација. Да им дадеме поддршка во справувањето со оваа болест, затоа што тоа на секого од нас може да им се случи. Во оваа прилика, сакам да упатам јавна благодарност и да ги охрабрам сите здравствени работници од нашата општина, почнувајќи од здравствените работници во градската општа болница во Прилеп, од Центарот за јавно здравје, од Домот за народно здравје, од итната медицинска помош и од сите матични лекари и стоматолози од нашиот град. Тие се првата борбена линија во справувањето со пандемијата на COVID-19. Почитувани сограѓани, почитувајте ги мерките на Министерството за здравство за заштита од коронавирусот. Колективното здравје зависи од личната одговорност на секој од нас.